во моето ново видео. Поддржете го каналот на Мати Младенович, оставите subscribe, претплатите се на видеото и поддржете го каналот Мати Младенович. Погледнете што сеќе ви покажам. Ова е со V8 агрегат, бензински мотор, Porsche Cayenne. Со карбонски лип. Погледнете. Купе Cayenne. Овие Porsche фанови, што се со V8 агрегат и кој што има, што е со бензински мотор. Поддржете го видеото и каналот и претплатете се сите кои што сте тука, а и кои што не сте, кажете на некој, кажете и во овој канал да се претплатат, да се шире, да остат, subscribe и лайк. И се гледаме во наредното ново видео. Поздрав, чао.